Јастребот и желката. Се раскажува дека одамна една желка убила јастреб кој ја оставил жена си со синче. Синот често одел на лов на гуштери и секогаш на земјата наоѓал пердови од птица. Еднаш, кога се вратил дома, ја прашал мајка си: Мамо, чиви се овие пердови што ги гледам во шумата? Сине, тоа се пердовите на твојот татко, тој е сега мртов. Синот замислено молчал. Еднаш, кога веќе пораснал голем, тргнал на лов и ги сретнал малите желки. Тие му рекле: Ајде да се бањаме. Тој им одговорил: Ајде. И така, додека се бањале, јастребот со своите канџија зграпчил едната желка, но таа му рекла: Ете, затоа баба ми го уби твојот татко. Јастребот одговорил: Сега знам кој губил татко ми. По извесно време, кога младиот јастреб веќе бил возрасен, рекол: Одам да си ја испробам силата. Најпрви, како што се раскажува, тој својата сила ја испробал на една фиданка од палмите мирити. Таа палма има многу црсто стебло. Јастребот ги зарил своите канџи во стеблото мирити, почнал да влече, но не можел да го искорне. Тогаш тој сам сумот си рекол: Мојата сила е се уште мала. Кога поминало некое време, тој повторно отишол да си испроба својата сила. Овој пат успеал да искорне фиданката и си рекол: сега сум доволно силен. Можам да го одмаздам татко ми. Сега јас ќе ја суредам старата желка. Токму тогаш старата желка ја распрострала рогозината на која се сушеше семето од плодот парика, но бидејќи почнало да дува и да врне, таа им рекла на своите внуки: Ајде брзо, соберете го семето да не го однесе ветрот и да не се накваси од дождот. И донесете ја рогозината. Малите желки веднаш се зафатиле со работа, но рогозината била многу тешка, па тие и викнале на баба си: Бабо, дојди да ни помогнеш. Тогаш старата желка излегла од дупката да им помогне на своите внуки. А јастребот, кој постојано демнел, кога видел дека старицата излезе од дупката, се спуштил на нејзиниот грб и ја однел на гранката на дрвото. Тогаш старата желка му рекла: Знам дека дојде часот кога треба да умрам, затоа викни ги твоите роднини да видат како ќе умрам. Одеднаш на дрвото долетеле роднините на јастребот. Птиците од шумата се собрали да му помогнат на јастребот да ја дотепа старата желка. Оние птици што ја биле желката, оттогаш се покриени со дамки. Другите кои им помагале станале црвеноперки, а оние што го скршиле отклопот на желката добија клун. Оние што го исколувале дробот имаат зелени пердови. Така заврши фамилијата на желки убици, а од тога желките веќе никого не задеваат. И од тој ден сите птици имаат различни пердови.